Благодарам. Претседателка, колега Сали Мурати, ме поттикна вашето образложение за поголема застапеност на турската заедница во правосудните органи и мислам дека вреди да се дебатира на таа тема. И го погледнав амандманот со цел да разговарам со колегиве да го поддржиме. Меѓутоа, изгледа сте го згрешиле амандманот. Затоа што моментално расправаме за амандманот со архивски број 085247/7, со кој што барате да се зголемат средствата за основни плати во Министерството за европски прашања. Не е во правосудниот орган. Не, ние сме тука на овој. И образложението ви е дека барате средства во висина од 28 милиони 560 илјади денари, а не 12, како што рековте вие, за зголемување на застапеноста на турската заедница во клучни институции. Така што и покрај нашата добра волја да го поддржиме застапеноста на помалите етнички заедници во правосудните органи, сепак овој амандман технички не оди во таа насока. Меѓутоа и не е чудно што сте ги помешале амандманите, затоа што сите четири амандмани, еве и наредните три, значи ви се однесуваат за, следниот ви е за зголемување на застапеноста на припадниците на заедниците во клучни државни органи, па потоа заедно со колегата Блерим Беџети имате амандман со кој што барате да се зголемат средствата за соодветна и правична застапеност на заедниците и повторно со колегата Блерим Беџети имате амандман исто за да се зголемат вработувањата на припадници на турската заедница во клучни институции. Така што сите четири амандмани ви се исти и не е чудно што сте се збуниле за кој амандман дебатирате. Ви благодарам.